Ана. Не бегом из тут. Ай се, а не се. Ова е ресторанот што ти го зборам. Ајде. Бе, нема шанси, не ти јадам таква храна, Ана, дали си ти мовален. И шо ќе јадеме са? Ова е менемен. Што? Менемен обично се јаде за доручек, како манџа од пиперки, домати, јајца. Лав мажун, на здравје. Шекуляр. Ја мислам дека ти треба да јадеш прво. Лав мажун та прво? Лав мажун. Да. Взимаш лимонот, го цедиш вака врз марулата. Добро. И сега ова го пакуваш целото, како ролатче. Много би се допам. Нели? Оу! Прав гурман во секое време знае каде да ја најде највкусната храна. Се прав гурман со човек што бута што стигне, не е иста работа. Не те учи ли тебе дека кога јадеш не треба да збориш?